Денес со посебна гордост и чест, како многу пати досега, сме тука пред споменикот на првиот председател Методија Андонов Ченто, да оддадеме почит, но и да го продолжиме аманетот на Ченто за независна, суверена, самостојна и просперитетна Република Македонија. ВМРО ДПМН од секогаш давал и ќе дава почит на великаните на македонската национална борба, од секогаш давал почит на луѓето кои го дале својот живот за оваа држава да стане самостојна, суверена и независна. Но ќе продолжиме и понатаму да работиме се во интерес на оваа држава, се во интерес на граѓаните на Република Македонија, за понатаму Република Македонија да стане почитувана, респектибилна, економски силна и моќна. Почитувани со граѓани, за разлика од некои кои еве и денеска не се удостоија да дојдат и да оддадат почит на првиот председател на Република Македонија, ние ќе продолжиме секогаш да бидеме на браникот на Република Македонија, да ги штитиме македонските национални интереси. Да направиме се Македонија да ги оствари своите национални интереси, да стане членка на Европската Унија и на НАТО, но да влезе во овие заедници како полноправна членка, почитувана, но не никако обезличена и обезимена. Почитувани со граѓани, во овие тешки моменти за нашата држава, во овие моменти кога и после 27 години независна Република Македонија е доведено прашањето за обстанок на државата, доведено прашањето за обстанок на нацијата, на идентитетот, ние како ВМРО ДПМН остануваме на нашите определби за одбрана на националните стратешки интереси на Република Македонија. На зачувување на уставното име, на зачувување на македонскиот јазик, зачувување на македонскиот идентитет, македонската култура и историја. Благодарам.